вам мамкин бачу чата класти. Куче? У троле вожлясти. Та се без комиенчел на електрик. Спатил. Автобузу електрик. Воле се бичи, но не да друм ла луминици. Пе да напе? И зичеа ка дупа 10. Акума ну мај пуни долок? Да. Се фаче един донаци. Се дупа 2 пани, кое ќе бидам. Dita mai orașul cu penicul, cu dreapta. Dar avem dat perimat. Da. E un faliment. A dat faliment. În cauza lui Dori. A dat faliment. A dat faliment. Primăria Ploiești.